Денеска, еве, на чест на општина Кавадарци имаме гости од романскиот парламент, тоа е господинот сенатор и госпоџата која е пратеник која што е во парламентот. Благодарение на соработката со нашиот парламент на нашата република и на нашите пратеници, господин Панчо Минов, денеска тие се од вчерашна посета во Кавадарци, посетија неколку локации во Кавадарци, ќе посетат и Видарски визби, така да едноставно ние како домаќини да ги покажеме нашите ресурси, да ги покажеме нашите квалитети и нормално луѓето се од големо искуство со делот на европските фондови, делот на ЕУ интеграциите, така да нашата општина, нашата држава се стреми кон ЕУ и овие луѓе ни се од една позитивна корист, да можеме да размениме мислење, корист и да ги искористиме нивните позитивни моменти од самите импликации во делот на предпристапни фондови, Европска унија и сите фондови кои што во иднина може нашата држава да ги користи. Спремна ли е Македонија да влезе во Европската Este Macedonia pregătită să intre în Uniunea Europeană? Cu siguranță, Macedonia este pregătită. Македонија е спремна да влезе во Европската унија. Првиот чекор веќе го направи, со што тоа значи, нели, интеграција во НАТО. Тоест, тоа зависи, нели, од решенијата, како ќе одлучат земјите членки од НАТО. Заедно со господинот парламентарец од Кавадарци, Панчо Минов, разговаравме веќе на тој поглед што може Романија, како веќе членка на Европска унија, со нејзиното досегашно искуство, што би можела да сподели во соработката со Македонија, како и нашите искуства од овој пат кон ЕУ. Да направиме едно заедничко лоби, со што понатака ќе ги спречиме сите оние пречки кон овој пат. Република Романија, пардон, безусловно ја поддржува Република Македонија кон патот кон ЕУ, на патот кон ЕУ. Секако постои волја, поддршка и надеж. Vă felicit că aveți un primar foarte tânăr. Честитам најпрво бидејќи имате еден градоначалник многу млад и плюс тоа, со тоа што господинот Панчо Минов, пардон, парламентарец од Кавадарци, го придружува сегашниот градоначалник. Тоа што е особено многу битно е тоа дека, тоест, позицијата и опозицијата заедно се стремат кон соработка за, мислам, влезот во ЕУ. И како што веќе разговаравме со да, нашите парламентарци од Романија, со тоа што на кратко би било од големо важност нашиве министри, како и вашите, да соработуваат меѓусебно кон патот на остварувањето на единствената цел, тоест интеграција на Македонија кон ЕУ и НАТО. Па, токму поради тоа, нашиве врските помеѓу овие двете држави треба да бидат многу цврсти, па уште и поцврсти од сегашни. Се работи за меѓупарламентарна соработка на нашиот парламент со парламентот на Романија, каде што јас сум претседател на таа комисија. И после вчерашниот ден на комисиско-парламентарна соработка, ја насочив работата да синоќа и денеска биде посетата во Кавадарци и во Неготино, да, ете, го запознаат и овој крај со своите природни предности, со граѓанството, со можните потенцијали за соработка и капацитетноста што ја има пред се и во индустријата, а посебно во, нели, земјоделието и винарството. Ние договоривме со градоначалникот, бидејќи ние сме општина која што со две романски општини има одлични соработки, да во пресрет на претстојните, нели, отпочнување на евроинтеграциите со датум за преговори, да ги искористиме искуствата од Романија, овие наши пријатели и стварно пријатели, можат многу да ни помогнат со нивните искуства и со нивните придонеси во една регионална соработка, да бидеме корисници на фондови од земјоделието и винарството, кои што се во функција како на подигањето на високосортни лозови насади, нешто конкурирање и у делот они се многу развиени во хемиската индустрија. тие искуства, а во функција на руралниот развој во земјоделието, на земјоделието, како и конкурирање на технологии за развој на винарството, посебно што мене ме интересира и тоа ќе биде нотирано во агендата на идната соработка, а тоа е поддршката на малите семејни винари во нашиот регион. Верувам во овој успех на оваа соработка. Тоа ќе продолжи. Градоначалникот е за поздравување што има целосна спремност да се вклучи во овие активности наши на соработка и тоа е многу голема претпоставка да се биде успешен во истото. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.